Развојот на информатичката технологија и масовната расширеност на компјутерите и мобилните телефони како нус појава практично го намалија интересот на младите популација за активностите кои некогаш беа основата на детските игри, а тоа се трчањето, спортот во сите негови форми и се друго што предизвикува физичка активност и не се работи седејќи или лежејќи. Како последица на овие појави, се поголем број деца се склони кон несразмерно зголемување на телесната маса наспроти возраста, што ги загрижува пред се родителите, но и стручњаците од оваа сфера. Максимата здрав дух во здраво тело како да останува привилегија само на спортистите, чиј број сепак е ограничен. Може во училиште да имат некои, ама онака гледам дека се преко тие Facebook, тие апарати, децата уопште не се. Па ако успеат родители да ги држат децата под контрола, колку сме да денеска со него да работи тоа дете. Иначе очигледно е дека децата физички се многу малку активни. Дали како се организирани? Дали имат физичко тренирање? Најверојатно повеќе да има спортски објекти. Иако родителите се повеќе се прашуваат како да ги потекнат своите деца на физички активности за да ја разбудат и развијат кајни физичката кондиција и да ги подобрат сите функции на организмот, сепак останува впечатокот дека се немокни со оглед на зафатеноста и обврските кон работата и професијата. Токму поради тоа може би решението е во училиштата, кои со образовниот систем практично ја опфаќаат целокупната млада популација и тоа во најчувствителната возраст. Од тука заслужува внимание размислувањето на ставата по физичко образование повеќекратно да се зголеми, што би значило учениците секојдневно да имаат по еден час физички активности, осмислени преку вежби и спорт. Иако за да се реализира тоа, потребни се повеќе предуслови од просторен и кадровски аспект. Сепак во основа идејата е остварлива и пред се повеќе кратно корисна. Впрочем, за едината се работи, а за неја одговорността е на возрастните.